Еве, веќе во вторник на 6.9.2016 година во 11 часот во Македонската академија на науките и уметностите ќе го опфатиме научниот истражувачки дел во кој ќе проговори претседателот на МАНУ, господинот Таки Фити, и министерката за култура, госпоѓа Канческа Милеска. Ќе имаме во 20 часот изложба и прикажување на филмови во Музеот на град Скопје. Понатаму во среда, на 7.9.2016 во 11 часот, Филозофскиот факултет, катедрата на социологија на религии, професорите Зоран Матевски и професорот Пејковски, заедно со деканот Ајдински, ќе проговорат за животот и делото на Мајка Тереза од аспект на дискурсот зошто до 18 години, какво беше влијанието на католичката црква врз нашата хероина, скопјанката Мајка Тереза. Свое обраќање ќе имам и јас како директор на Комисијата за односи со верските заедници. Потаму во 13 часот го посетуваме Геронтолошкиот завод во Ѓорче Петров. Сметаме дека Мајка Тереза во Калкута работеше со оние кои заминуваат. Нејзината позната реченица дека сите исто се раѓаме, но не заминуваме сите исто. Токму сакавме да бидеме таму, ќе има едно големо предавање за палијативата, една област која е непознаница, а токму Геронтолошкиот завод работи со најизнемоштените и со оние луѓе кои кога ќе влезат таму, знаеме дека заминуваат од овој свет. Понатаму имаме света миса во катедралата, четврток света миса за татковината, концерт во организација не на Министерството за култура, тоа знаете дека ќе биде концерт всушност кој ќе биде заеднички, ќе биде покровителот господинот Ѓорги Иванов, тоа ќе биде и во чест на државата, значи заедно ќе чествуваме и за Мајка Тереза и за татковината за 25 години независност. Понатаму петок е ден на каритативно-хуманитарните организации, храна на бездомниците во организација на Црвениот крст, во кој ќе се вклучат многу хуманитарни организации под патронство на Црвениот крст во Скопје. Духовна средба на Бога посветените лица, повторно реков, света миса во катедралата. Понатаму сабота, 10.9.2016 година, во 10 часот хуманитарна берберска акција во Основното училиште Иднина во општина Чаир. Имаме круг на хуманитарноста пред спомен куќата на Мајка Тереза во 10 часот, 12 часот се вклучува Министерството за образование, ликовна колонија, каде што најмладите ќе го цртаат ликот и делото на Мајка Тереза и, како што кажа бискупот, во 18 часот имаме бдеење. Недела 11-ти, како што кажа бискупот, имаме обраќање на покровителот на татковинската прослава Денови на Света Мајка Тереза и понтификалната света миса на плоштадот Македонија.